flaši. Stignemo dolu da za okolo sat i 20, 7 sat i 29, oblaka me uprema, bune samo što trpio nagore. Uf, uslovite se za sela dobri, pa ke vidime se, čustuvame se. Pre. Bulilja, 4300 metri. metri. Neka je otprilike 4700 pastuhova. Ok, se čustvam. Se čustva i visinata. Uf, se stegnja nazad. Visina 4900. Kaj za glavini od Ratrak. Znači smo nešto povisoko od Mont Blanc. Imamo ište do vrh 750 metri visinski, najtežkite, do tuga se čustvam dobro. 3 časa 53 minuti, znači imam nešto povedje od sat i posle da ga fatam limitom na sedlo. Povrjatno kara Reglov je povednik i vidim sa koje vreme. Sabonev sme na kontrolna točka sedla, 5350 metri nadmorska visina. Se čustvujem mnogo podobro od minati od pat. 4 časa 55 minuti, znači smo dlaboko vlezeni. Vofaćame limitot. Tako što ke stegneme zavi i nema otkazuje. Treba i to da je negde pozadi. Na 15 na minuti od prilike. Uhuuu! 5 časa i... 35 minuti. Which is my place at Sky Marathon? It's not your place, not your time. Easy. 5 часа 35 минути. Уф, ярко време. Добро се чувство. Треба да стигне Бонев кай да. Уште еден многу добар колега во студиото. Ја мислам дека слободно Александар може да прави документарци. Да, добро ракува со ракува GoPro, со GoPro и добро ги пренесува авантурите. Нараторски добро Александар, честитки на ова прекрасно видео. Кратко, кусо, меѓутоа супер представено и искачувањето на Елбрус од мај годинова. Честитки и добро дојде во утринското шоу. Ви благодарам и за поканата и за честитките. Александар, мај, зимски услови, како рековме, 50% има кислород на врвот тамо некаде горе. Ти убаво си споделил низ видеото, накусо, меѓутоа, еве, како беше годинава да се биде таму. Спомена ти зад камерите не толку захтевна планина, меѓутоа, сепак висината си го прави своето. Точно, да. Ова е во рамки на еден фестивал кој што се одржува по повод, во почетокот на мај, по повод денот на победата над фашизмот. И ова беше, оваа година беше 10-тото издание. Јас учествував и минатата година и оваа година. Минатата година постигна време од 5 часа 35 минути од подножието, од селото таму долу Азау, до врвот на Елбрус. И оваа година го подобрив тоа моје време и се изнесува 5 часа 18 минути. Тоа е воопшто и најдобро македонско време, ова е највисокиот врв во Европа. Условите секако се сурови, иако планината не е технички тешка. На таа надморска височина студот е голем. Речи се минус 26 степени. Да, тој ден беше минус 26, со малку ветер. Понатаму кислородот кој што на 5-6 е 50% од кислородот кој што го има вообичаено на 0 метри надморска височина. Александар, втор пат рече се пријавуваш на истиот натпор. Која е процедурата за да бидеш дел од тоа случување? Процедурата е, ние се пријавуваме, меѓутоа за да се учествува на главната трка, претходно има една квалификациона трка која што е така наречен вертикален километар, два дена порано, од 2400 до 3400 метри надморска височина, со цел да организаторот се увери дека оние надпреварувачи кои што ќе одат на главната трка се навистина спремни за, за такво нешто, бидејќи инаку секој би можел да се пријави и тие да имаат понатаму проблеми.
Велиш, Елбрус може би технички не е тешка за искачување, меѓутоа, колку до сега, да речеме, македонците како тебе предизвик имале пред себе да го искачат Елбрус изминатија, да речеме, десетина години, така натаму. Има доста македонци, да речеме, што ги познаваш, пријатели? Има. Меѓутоа, тоа се се класични планинарски искачувања, кои што до одредена точка се оди со жичара, понатаму се ноќева најмалку една вечер во планинарски дом. Така. Се искачува врвот, значи целата таа процедура користејќи жичар. До каде планинарски дом? На која надморска височина? Планинарскиот дом има на 3700 и на 4100 метри. Uh-huh. Да. Тоа сигурно се како некои колибки така или тука се поставуваат и шатори веројатно? Да, може и со шатори да се ноќева, значи тоа се класични планинарски искачувања кои траат 2 до 3 дена. Во овој случај не се користи никаква жичара, паѓаме да малку повеќе кислород барем на овие. Да, на овие пресеци. Баш така. Да, главниот повод всушност за гостувањето на Александар да споделиме со македонската јавност е всушност неговиот последен беше или не? Подвиг за Матерхорн, кој што беше летово кое што е некако уште го живееме, меѓутоа овие месеци се некако зад нас. Така е. Впрочем, соло подвиг, трет пат рече дека го искачуваш Матерхорн. Меѓутоа овој пат соло, без никаква логистика, тоа е еден од најатрактивните алпски врвови, висок 4478 метри надморска височина, ти го искачи од швајцарската страна. Ајде малку да ти за беше смешно за камерата. Добро, како што бе тера соло да се искачите? Што е предизвикот да се натерате соло да се искачите на вакви врвови? Ака, тоа беше посебен предизвик, бидејќи врвот Матерхорн е на некој начин и еден символ воопшто во планинарскиот свет, кој што го има и по чоколади, и по рекламни паноа и тоа така. Тоа да роне се, да не реклама, добро, сега, тоа е тоа. Еве, чисто една асоциација. И тоа е толку атрактивен што ја секогаш велам, нема планинар, качувач, алпинист кој што не би сакал да го искачи, барем еднаш. За сите е предизвик, значи. Да. И досега 27 македонци го имаат искачено врвот. Значи имаме и точна бројка за разлика од други врвови, Елбрус, Мон Блан, каде што има повеќе стотици, не може баш да се броји. Јасно. И предизвикот беше ми беше поставен уште многу порано, јас го размислував многу пати, се подготвував за таа цел, на пример, да речеме дури и дома во спалната соба имам тапет од Матерхорн на зидот. Да, па можеби пред спиење ќе разгледам рутата. Така, тоа е еден процес, да се дојде до тоа на вистина може би изгледа лесно кога ќе се види некое видео, меѓутоа... Далеко од лесно, јас не знам некој што би рекол дека тоа е лесно. Во секој случај е предизвик огромен, верувам. Огромен предизвик. И секогаш велам, за во светски рамки, мојове постигнати резултати не се во најдобриот круг. Значи, ние заостануваме за светски познатите атлети кои што се нели високо спонзорирани професионалци и така натаму, меѓутоа ова се несериозни чекори на приближување, каде што ако одиме во таа насока цврсто со подобра поддршка, некои од следните генерации сигурно веќе ќе можеме да се пофалиме дека ќе влезат во самиот европски или светски врв. Mm-hmm. Со најдобро македонско време си во моментов, што значи тоа? Тоа значи дека 7 часа и 1 минута до врвот и назад е едно време. 7 часа и 1 минута. Точно. Ние се документираме точно име и со секунди, колку изнесувал пулсот мој за време на искачувањето и така натаму, се документираме со GPS часовници. Нормално и со фотографии и видеа, бидејќи ако човек сака да презентира нешто јавно како успех, мора тоа да биде подкрепен. Зашто со докази убави, да. Кај. Сигурно, во светот се случуваат секакви манипулации, лаги, неетички. Сме биле докази и сведоци на работи. Мина. Да. Јас сакам секогаш да биде чисто, да има фер игра, зашто и за следните генерации оставаме некои предизвици кои што тие треба да ги надминуваат, но да ги имаат на црно на бело дека се постигнати кога од кого зошто како, значи едноставно статистиката е таа што треба да имаме за да можеме да одиме напред и да ја подобруваме. Александар, утринското шоу е познато изминативе две сезони, еве и третата дека ги презентираме сите експедиции всушност на планерите, всушност и вклучувајќи те и тебе, и ме интересира сега од твоја призма. Колков е Матерхорн? 478. Тоа е 1200 помалку од Елбрус, меѓутоа технички како глечери, како изгледа самата планина? Масивна е, тешка е, до кој степен е потешка, каде е полесна и така натаму. А во меѓувреме одрече да побараме инсерти, имаме видео и фотографии за видиме како е на Матерхорн. Да го доживееме. Да. Вака, Матерхорн во главно ме е качување по карпест терен и бидејќи самиот терен
карпа. Не задржува многу снег и мраз, може во повисоките, во повисоките делови. Инаку, тоа е сосема поинакво качување од она, да кажеме, што го има на врвовите како Монблан, Елбрус, кои што се глечерски. И бара многу повеќе трени, многу повеќе психолошка подготовка, особено кога е човек сам. Психолошката подготовка може да биде и 50% од крајниот резултат. Успехот од крајниот резултат. Заради тоа што човек мора да е спремен на тие тешкоти и таму на ризикот кој што постои, бидејќи ризикот е на вистина, еве ова е Матерхорн. Ова е Матерхорн. Да. Ризикот е поголем, Александар, кога одите соло, кога немате логистика, кога сето тоа ете дома, како велиш пред спиење, си го гледаш врвот што како треба. Визија. Дефинитивно, заради тоа што си оставен сам на себе. Сам на себе си оставен. И ова се некои кадри. За жал, јас не носев држач за GoPro камерата да ставам некаде на себе, за да можам да снимам додека качувам. Туку морав само од рака на побезбедните места и затоа не е доловено сето тоа. Добро, колку вистина, толку се... документирал добри работи. Да. Кога си со партнер, дефинитивно споделувате се заедно и убавите и лошите работи, и опасностите. Настрано од сето тоа може и да се обезбедуваме, носиме, нели, јаже, првиот го обезбедува, вториот, па обратно и така натаму. Кога е човек сам, мора за сите работи. Нешто што во моментот ти го погледнавме со јажето, да. Да, точно. И така да, беше едно убаво искуство, бев премногу среќен од постигнатото, но искрено се надевам дека ќе имам можност некој од наредните години. Тука одите на самиот раб, гледам. Да, ова е самиот раб горе на врвот, кој што за некој кој што е подготвен, на вистина ова не е толку страшно. Ова не дай Боже тука да кивнеш, ќе треба да стабилизатор. Стабилизатор, да. Колку мина си скачевте овде на екипа? Не, искачувањето беше соло. Мислев, други луѓе веројатно. Да, да, тоа се други луѓе, во главном луѓето кои што одат таму одат со најголем дел, повеќе од 90% со алпски водичи кои што се локални луѓе кои што имаат многу искуство. Александар, кога ќе стигнеш на врвот, претпоставувам нели освен фотографија, два збореве како ова сега тука, сигурно Може би секоја рута или тура ја посветуваш некому. Дали оваа конкретно е посветена на некој или воопшто, сакам да кажам, што размислуваш кога си на врвот? Дали, не знам, се заблагодаруваш на твоите родители, партнерката и така натака, пријателите? Едноставно, какви мисли ти се мотаат низ глава? Па, можам да кажам дека еве конкретно на Матерхорн бев доста фокусиран, ама уживав, навистина. Едноставно тоа го направив во еден, да јас го велам, елегантен стил. Значи, кога све оди гладко, кога оди брзо, меѓутоа за тоа се вложени години во подготовка и не бев премногу преокупиран со разноразни мисли. Едноставно уживав и се фокусирав само на следниот чекор што следи пред мене. Дали е тоа за нагоре, за надоле и така натаму, да бидам внимателен, нешто да не се случи. А инаку се случува некогаш да посветам некому нешто. Овогодинешното искачување на Елбрус, каде што постигна време 5 часа 18 минути од подножието до врвот и си го подобрив своето и најдоброто македонско време за 17 минути, го посветив на Александар и Калина, кои што изминатото зимо трагично загинаа на Кемакчалана, ми беа добри пријатели. И така, има и такви, за жал, несакани ситуации во планините. Сме биле сведоци, многу наши познаници, пријатели, па и светски познати спортисти во планинарските спортови, да сериозно се повредат или го загубат животот. Посфрлиле некогаш едноставно. Ние секој желиме планината, ти самиот знаеш и најдобро умееш да го кажеш дека си диктира едно своје темпо и своја временска прогноза. Сигурно. Секоја грешка во планината може да биде фатална. Секоја грешка во останатите спортови може да доведе до, ја секогаш велам, до да загубиме надпревар, до некој пораз, до резултат кој што не сме го посакувале. Меѓутоа, секогаш можеме да си отидеме дома, да се подготвуваме повеќе за наредниот. Ајде, некоја блага повреда, како што велиш во другите спортови, овде веќе сериозни се ситуации. Така е, така е. Александар, љубовта кон природата и кон планините воопшто или генерално те доведе во животот да станеш и професор по географија. Колку е тешко или лесно на децата да им ја всадиш некако љубовта кон природата? За жал сме во време кога имаме нели понови генерации кои што
многу повеќе се фокусирани на компјутер или на електроника, отколку на природа. Да, за жал е така. Ние сме планинска земја, но многу малку вложуваме во планините. Значи, и можам туризам, да кажам, да, можам да кажам дека повеќе ги експлоатираме на несоодветен начин, отколку што вложуваме. Еве да земеме Македонија дека има, иако Словенија може би има поатрактивни планини, ќе ја земам со слична површина, Македонија има повеќе планински простор процентуално. Меѓутоа инфраструктурно стотици пати заостануваме. Значи ние немаме планинарски домови, соодветни планинарски патеки и така натаму, а понатаму немаме ниту грижа младите да ги наведеме да се занимаваат со планинарење. Можам да кажам дека тоа формално на хартија постои некакви Ясно. Проектни активности, планинарење во школите и така натаму, но во пракса ништо од тоа не се спроведува. За жал. Или ќе земам друг пример, Словенечката планинарска федерација има годишен буџет од неколку милиони евра, 2-3 милиони евра ми се чини, додека нашата планинарска федерација не сум сигурен 10-20 илјади евра. Значи, целокупно земено треба многу да вложиме за да ни се врати. Доколку не вложиме, доколку не почнеме денес, никогаш нема да имаме. А ние најдобри сме во политичка кампања, таму најмногу пари се вложува, таму сме најдобри. Да, за жал, ова треба да биде приоритет на сите. И треба да сфатиме дека кога се кога е во прашање природата, не треба да има место за компромис. Ние на оние малку домови што ги имаме или што ги имавме, сега тие дури се намалуваат наместо да се зголемуваат. Пред 5-6 години ќе кажам за пример изгоре планинарскиот дом Копанки на Пелистра, кој што беше еден од најубавите во Македонија, до ден денеска ништо. Речиси ништо не е направено во него обнова. Не навлегуваме кои се причините, дали се некои недоразбирања помеѓу инволвирани страни и така натаму. Шар планина која што е на огромен простор кој што нема планинарски дом. Секогаш сме жртви на недоразбирања, меѓутоа тие траат многу долго и никако нема решение. Добро, ако во нас наоѓаат некаква седма сила не заслужалодно, па еве ние со вас ќе колаборираме за да Ајде Александар, за крај што е следно, претпоставувам дека нели тоа претходно и ние споменавме, зависте на некој начин планината, позитивна завист. Кој врв е следен, што се гледа на вечер пред спиење. Да, јас ова ми беше проект и за минатото зимо, за жал не успеавме да собереме буџет за реализација на такво нешто. И за ова зимо си останува како проект, но повторно сум малку скептик бидејќи поддршката која што стигнува е навистина мала. Јас сум благодарен на планинарската федерација која што да речеме во одредена мера ги помага некои од овие активности, меѓутоа сето тоа е без некоја подолгорочна стратегија, сето тоа е буквално 5 до 12, значи навистина нема приватни фирми, нема државата многу малци издвојува средства за напредок на планинарскиот спорт. Мојот следен проект е брзинско искачување на Аконкагва, највисокиот врв во Јужна Америка и воопшто на јужна и западна хемисфера, тоа е висок речиси 7000 метри, 6963. Ни моето зацртано време кое што јавно го кажуваме по 12 часа од базниот камп до врвот и назад. Вообичаено потребно време е 3 до 4 дена за истото да се мине и тоа се смета за успех. Меѓутоа сега ова би било еден исчекор сериозен напред за македонскиот планинарски спорт. Со сите досегашни резултати во минатите години, се што било ветено било остварено. Не сме биле таму. За прв пат одиш и за прв пат таков предизвик? Да. И досега сите ветени, да речам, сите ветени резултати беа остварени од моја страна. Тоа е зато што веруваш во истите, тоа е многу важно. Апсолутно. И се надевам и подготовката трае секојдневно, се надевам дека конечно ќе се изнајде начин и од државата, агенцијата за спорт и млади, планинарската федерација и можеби некои приватни компании, средствата кои што треба да се издвојат се многу мали. Меѓутоа, навистина тешко се доаѓа до нив и до таа поддршка. Верувам дека денес нашиот и заедно со твојот глас некаде ќе се слушне, ќе се се надевам. Да, ќе предизвикаме нешто. Во Македонија условите се тие, луѓето ни се тие. Гласни сме колку можеме заедно. Да, се трудиме да медиумски јавно да зборуваме на теми кои што се горки за многумина, меѓутоа да се надеваме дека заеднички сме на добар пат да промениме нешто. Меѓутоа знаеш дека од друга страна пак утринците ги имаш како твој ветер во грб, секој следен чекор ќе си го реализираме тука со гостување, а ти ќе ни документираш вака да им прикажеме на гледачите за сите твои прекрасни авантури. Ви благодарам и за поддршката и за поканата, па се надевам дека некое следно гостување ќе биде токму за
за следната експедиција која што се надевам ќе помине успешно да зборуваме. Само за кога е планирана? Па би требало јануари. Јануари. Добро. И да не повлечеш мене цете со една нога вака да почнеме веќе и да поголемите врвови. Апсолутно да почнеме да ги реализираме. Фала ти многу, Александар. Беше чест.